Daj ni milost Bože blagoslovine, daj ni um i razum, daj osvestine. Cvetni sonce duša da ni ogre, prati angel pesna da ni zape. Македонски корени. Македонски корени. Македонски корени. Драги слушатели, продолжуваме со емисијата Македонски корени. Наш денешен гостин е угледниот архитект господинот Васи Илјов. Господин Илјов, споменавте Македонија била и ќе биде само Македонија. Со кои дополнителни докази и ваши видување го објаснувате се тоа? Како што рековме, Македонија има палеолитски континуитет. Значи има неолитски континуитет, има енеолитски континуитет, има антички континуитет и има средновековен континуитет, бидејќи се тоа е доказен материјал што го има македонскиот народ, за разлика од многу други поголеми народи и наводно нели стари народи кои таков доказен материјал немаат. Така. Значи, ако името Македонија постои според дешифрираните текстови најмалку со 77.000 години пред наша ера во Африка, тој материјал е најден во Бломбос, ако во Европа ние имаме доказен материјал дека Македонија, Зета Македонија, значи Великата Зета Македонија, постои најмалку со околу 18.700 години пред наша ера. Ако знаеме дека македонците во Македонскиот полуостров живеат најмалку околу 600.000 години, значи на територијата на Македонија се пронајдени скелети остатоци кои антрополозите ги датират некаде со 600.000 години, значи тоа не се некои нецивилизирани луѓе или луѓе кои немале свој памет, туку тоа се исправени луѓе, значи кои оделе на две нозе, кои размислувале со своја глава, што значи ние одиме исправени и размислуваме со своја глава најмалку 600.000 години. Да споменеме и Мамутската колиба, Мамутска курја, исто така објаснивте во едно... Мамутската курја или Мамутската колиба, тоа е на најсеверниот дел на Урал, во денешна Русија, кај што се датира некаде со 40.000 години пред наша ера и благодарејќи на дешифрираниот текст што јас го ставив во интернет, нели русите сега викаат дека наводно русите го измислиле писмото и така натаму, што нели нема некое посебно сведочење, бидејќи цел тој текст таму е напишан на најстар македонски јазик. Так. И сега, покрај тоа што го имаме името Македонија, ние ја имаме и придавката македонски, тоа е кај пир македонски, тоа се датира според професорката Марија Гимбутас некаде со 5000 години пред наша ера и две сега, значи најмалку придавката македонски е присутна 7000 години. Секој што има привилегија да живее во древната предбиблиска и библиска земја Македонија, треба да биде благодарен што македонскиот народ
му укажува таква голема чест. Никој нема право да ги пречекори моралните норми на културно однесување и граѓанските права на лојално живење во Македонија, која е слободна, независна и суверена држава, и никој нема право да бара промена на нејзиното име. Разни странски и домашни снайперисти во наводници решиле прецизно да ја погодат целта, да не убијат во поим, за да не принудат да се самоубиеме. Странски арогантни емисари во дослух со домашни и свиркани лидери и мрачни, видовити, неуморни аналитичари и колумнисти решиле да го испресираат секој непопуслив македонец, да му го исперат бистриот ум и да го клекнат пред прагот на наводно перспективната иднина, натурајќи ја дилемата или брза промена на името и безусловна македонска капитулација пред ирационалните барања на грчките ЕУ и НАТО заради наводно среќна иднина без Македонија и македонци, или мизерија, крах и исчезнување на несигурната македонска држава. Зарем Македонија е на аукција? За какви 3 англиски валцерски чекори и временски термини за продажба на името ни пелтечеше во свое време психолошкото шоу на европскиот представник Ерван Фуере. Некои скапо костумосани фраери во наводници фрлаат дрва и камења по македонскиот народ, бидејќи одбива самоубиство. Некои борци за човекови права веруваат дека северната граница стана сито и решето и почнале да влегуваат со бели комбиња полни со оружје, за да бидат легитимно изрешетувани пред занесот наречен Сојуз на албански држави. И тоа сме го виделе неодамна. Што ќе остане од тој проект што денес повторно се нагласува како голема Албанија, ако со слични доктрини се формираат сојузи на македонски, српски, хрватски, црногорски, грчки, бугарски, турски и така натаму држави. Така. Поради неконтролираното трошење украдени пари од заедничките еврофондови, членството во царството на банкротирани расте. Грција, Италија, Шпанија, Исланд, Португалија и така натаму. Најголемиот демократски крадец, нормално во наводници, и мафијаш сија зголеми пирамидата на кражбите и алчноста за околу 750 милиарди евра. Кому му е гајле за мртвите и гладните, излажените, духовно и морално поробените, економски и финансиски уништените? Суштината не била да се казнат крадците во наводници и кумовите во наводници, туку да се поразат разбранетите маси на најбедните слоеви на слободните во наводници народи на разнишаната силна Европа. За кого било наменато
најсовременото оружје? Дали со животот задолжително подразбира омраза, војни, убивање? Каде се големите комедијанти и циркузанти наречени собирачи на оружје? Зошто некој постојано сака да убива македонци? Тоа прашање му го постави во свое време на Ерван Фуере. Дали гордите ирци танцуват англиски валцер? Почитувајќи ги крајно неразумните црвени линии на грчкиот непримерен и гнасен политички ритуал, здружените антимакедонисти бесрамно и насилнички го нудат истиот така наречен фашизоиден репертуар. Македонците не смеат да ја сакат сопствената земја и да ја викат Македонија. Во својата држава македонците не смеат да се чувствуваат и да се викаат македонци. Најстариот народ на Европа и на светот не смее да има македонско знаме, македонски грб, јазик, азбука, традиции, устав и македонска љубов. Нели тоа е ужасно? Нашиот разум и трпение не смее да дозволи какво било пазарење со нашето име, со нашиот јазик, со нашиот идентитет, со постоењето на Македонија како држава на македонскиот народ. Според македонската писмена традиција, како што наведовме, ние сме македонци најмалку 77.000 години. Ниту една друга држава во светот, освен македонската, не се викала, не се вика и не ќе се вика Македонија. Лошите луѓе и сите птици грабливки не можат да го уништат духот и колективното паметење на македонскиот народ. Македонија била, е и секогаш ќе биде само Македонија. Така. Ние македонците во име на сите досегашни предци имаме право да бараме од сите представници на Европската Унија да не почитуваат нас според тоа име, а оние кои не сакаат да не почитуваат и да го кажат нашето име на народот, на јазикот, на државата, значи да го почитуваат нашиот идентитет, ние треба наедноставно да им се заблагодариме и да ги испратиме во нивните ценети држави. Почитувањето на моралните норми подразбира превоспитување на некои арогантни гости и агресивни соседи, како и радикален став кон негаторскиот однос на реакционерната политика на јужниот сосед и на некои членки на Обединетите нации, да речеме и на Европската Унија, па и на НАТО, кои реалноста наречена Македонија сакат да ја игнорираат. Без Македонија, македонци и македонство не може да постои добрососедство, соработка. Време е да се прекинат сите ирационални разговори и штетни преговори за какви било илузии, за компромис, за промена на име, идентитет и секаков вид македонство, бидејќи само така ќе имаме почит кај сите демократски народи кои знаат за Македонија, македонците и за незапирливата македонска цивилизација. Македонски корени. Поддржано од Македон Бетон.
Господин Илјов, навистина исцрпно изложивте, но во тој контекст јас би го поставил прашањето како никој во светот не преговара за името и за идентитетот. Ваш коментар? Па тоа е една од суштината на постоењето на сите цивилизирани народи. Така? Ужасната психолошка војна која ја смислиле и ја водат континуирано неуморните антимакедонисти, белосветски неморални политички елити во наводници, три мафијашки грчки фамилии, перфидни профитери и транзицијски уништувачи на глобални и локални забави, нормално во наводници, безпрекорни светски криминалци во наводници, кои се прават со проверени светски и локални извршители, се возможни дружини на искусни гласноговорници и етички терминатори, има единствена цел – дефинитивно етничко уништување на Македонија и македонците. Играјќи секогаш на иста карта на незадоволни борци за човекови права од таборот на некои агресивни и експлозивни граѓани и малцинства, а постојано негирајќи ги основните човекови права на мнозинското македонско население, непомирливите антимакедонисти применуваат најперфидни и најарогантни методи на убедување, за да се уништат не само стеблата, туку и корените на територијалниот и националниот идентитет и интегритет, притоа забранувајќи се што е македонско и се што зборува, подсетува или напоменува за Македонија, македонците и македонството. Но се, додека постои Македонија и живеат македонци, изгледа нема да успее ово чудовишно психолошко мачилиште и требениште на души. Така. Физичките делби со светски, балкански, граѓански и чести локални војни и понижувачки мировни договори на македонските територии и постојаната забрана на секојдневната комуникација на македонец со македонец, соседството и светот, та создавањето различни провинцијални протекторатски карантини, гета, блокади и наводни визни либерализации вршеле и вршат психолошки притисок за чувство на инфериорност и неспособност. Тие што далекосежно готвеле тактика и стратегија за постепено уништување на Македонија и македонците, ни смислиле погрешна, лажна, реална етничка слика на Македонија за да се уништат гордоста и достоинството на Македонија и македонците, да се разурне психолошки свеста за етнички концепт на државниот суверенитет со вештачко фаворизирање на разорниот мултикултурен и граѓански антимакедонски концепт на државно уредување, применувајќи методи на позитивна дискриминација на мнозинскиот македонски народ, вклучувајќи и политика во наводници на секојдневно малцинско тероризирање на мнозинскиот конститутивен етнички елемент на македонската држава со свое откажување од грижата за својот народ во соседството и влегување во преговарачки процес за дефинитивно
обезличување на македонскиот идентитет, суверенитет и дигнитет на Македонија и македонците, за да се оправдат вековните делби и одделно последното парчосување на Македонија од 10. август 1913 година со тој така наречен Букурешки мировен договор. Настана клучниот манипулативен преговарачки процес во наводници. Македонија сама стана странка 2 и Фиром, а македонците некој сега ги вика фиромци и фиромчиња, доброволно се смени наводно знамето, уставот, конститутивниот македонски елемент на државноста, територијалната административна поделба на Македонија се наметна, како што знаеме, и војна во 2001 година, за да се промени присилно етничкиот состав на населението во Македонија и соодветно соседството и доброволно да се склучи понижувачкиот, според мене, Охридски договор со сите манипулации и последици, се до сегашната кулминација на домашни и странски притисоци од нашите стратегиски пријатели и непријатели во наводници за промена на името, доброволно откажување од својот македонски идентитет, секако самоволно во наводници некористење на придавката македонски, па се до инквизицијска забрана на правото да имаме свој јазик, своја култура, своја македонска енциклопедија со вчудовитувачки алтернативен предлог за неизино палење на средновековна клада, како на пример конаците на манастирот Свети Јован Бигорски. 20 годишна агонија и смислено понижување и малтретирање на Македонија и македонците. Тоа е благодарноста за нашето описменување и цивилизирање на светот на световите со македонска фонетска азбука. Барем така произлегува од се оно што ни се случувало за овие последни 20 години. Так. Време е да кажеме, доста се сите грчки игралишта, играчи и игри на Европската Унија, на НАТО, на Обединетите нации и на сите наши медиатори, пријатели и непријатели во понижувачки и срамен преговарачки процес за себе уништување. Никој во светот не преговара за промена на своето име и на својот идентитет. Македонија е Македонија, според законот на идентитетот од формалната логика, и никој нема право да го смени или промени тоа најстаро име на македонскиот свет и на најстарата писмена знајна земја на светот, Македонија. Господин Илјов, упорно не убедуваат дека не било толку страшна работата да си го смениме името, бидејќи наводно не чекала светла иднина во тој демократски свет под наводници на демагогија, двојни стандарди и крајно непочитување на човековите права. Велите стоп за антимакедонската грчка инквизација. Што понатаму? Во последните не само 20 години, туку можеме слободно да кажеме 120 години, најмалку викам 120 години, бидејќи тој во средновековјето и во сите други општествени уредувања се чувствуваше притисокот, се чувствуваше начинот на уништување на се што е македонство и елиминирање, размена на територии, нели, голем дел од македонците се иселени скоро во сите држави во светот. Од една огромна империја Македонија настанавме на мала земја.
Па така сега изгледа, нели? Некогаш зета Македонија била на 3 континенти, рековме. Така. На Европа, Азија и Африка. А сега не можеме на Македонскиот полуостров, кај што сите направиле држави на македонска територија и користат македонски јазик, македонско писмо нормално со одредени модификации. Така. Денес фактички тие најблиските наши соседи се јавуваат како честопати како најголеми негатори, така, не само Грција, туку и од другите соседи. При сета своја европска и светска мака, грчката уста неодамна ни испрати опасна порака. Од сите нас, македонците и албанците, ќе правеле облека за да го покријат резилот на джганот пред тие да застанат пред стожерот на срамот. Така ти е тоа, кога нечија крвава гарда ќе почне по центарот на Атина да пее маршеви и чудно да мрда со нозете и рацете, сеејќи омраза. Колку и да звучеле дисонантно и анахронично песнопојците и да била нехумана представата, сепак на 25 март, како што знаеме, нели, минатата година, гардистите или нацистите, би рекол, на трагичниот председател на Црна Атина, која е членка на Европската Унија, на НАТО и на Обединетите нации, ни испратија застрашувачка покана за војна и не подсетија на етничкиот геноцид од империалистичките и фашистичките денови на големата идеја од времето на Балканските војни, Првата светска војна, Малоазиската војна и илјадниците убиени и прогонети македонци, диктатурата на Метаксас, времето кога над Акропол се вееше нацистичка свастика, а во Европа димја крематориумите. Граѓанската војна, новиот македонски екзодус, полковничката хунта, многобројните блокади, дискриминации и негирања по 1990 година, кога јужниот сосед се прослави, нормално во наводници, со нечовечност и расистичко мракобесие, со единствена цел да ги снема од картата на светот Македонија и македонците, за да го легализира дефинитивно грабежот на 20 век, окупацијата на 51% од последната распарчена етничка територија на Македонија и на македонците со помош на срамниот Букурешки договор. Па може да се каже дека продолжува етничкиот геноцид врз македонците. Тој и денес молкум се одобрува и поддржува од некои велики сили, од некои држави во ЕУ и НАТО, како главни опекунски финансиери на една духовно и финансиски светски банкротирана држава во еврозоната и на Македонскиот полуостров. А таква била и од самото формирање како наводно грчко кралство во 1830 година врз украдените темели на македонизмот. Денес, колку и да е чудно и одвратно, принудени сме да слушаме секакви наводно добронамерни изјави на амбасадори, на европски соседни и домашни судени и несудени лидери, зашто побрзо исполнување на барањата за влегување во Европската Унија и НАТО, ама под услов да си ги промениме името и идентитетот, упорно убедувајќи не дека тоа наводно не е толку страшна работа, бидејќи наводно не чекала светла иднина во тој
демократски свет на демагогија, двојни стандарди и крајно непочитување на човековите права. Многу неинвентивни, неуки луѓе за последните 20 години ја доведоа Македонија до работна пропаста. Сега се вложуваат конкретни напори да се поправат грешките на минатото. Глобализацијата, како аждер, ги голта или ги гори сите своји безпомошни и снеможени жртви. Ниту Европската Унија, ниту НАТО немат релевантна концепција за излез од ова катастрофална економска и политичка постиндустријска состојба на бедни и богати земји во светот. Кога бродот тоне, успеваат да се спасат само најприсебните, најумните, најбрзите и најинвентивните под услов да се и добри пливачи. Со војна, со дерење кожи, со натамошно психолошко, физичко и финансиско уништување на луѓе, народи и држави може само да се влоши економската катастрофа и да се забрза општото и поединечното етничко, морално, политичко, економско, финансиско и друго банкротство. Создавачите на така наречената Версајска Европа, Англија, Франција, Италија и други, и денес се обидуваат да не, би рекол јас, да не столчат, сакајки по секоја цена да ја спасат банкротираната миленичка, бидејќи само преку такво гнездо на раздор и лажно фаворизирање, лулка на демократијата, наводно, како што ја викат, можат да си ги спроведат апетитите, да си обезбедат зони на влијание и протекторатски или неоколонијален пазарен систем и контролиран или надгледуван систем на посредно владење. Дали ќе се реши македонското прашање и дали ќе се совлада дведеценискиот европски, соседски и домашен транзицијски удар и терор зависи од способноста да се најдат вистинските пријатели по патот до крајот на светот, повторувајќи ги вознесот и подвигот на Александар Македонски за зближување на народите, боговите, митологиите, јазиците, културите и на многобројните современи економски, финансиски, политички, научни и други интереси и цивилизацијски придобивки. Сите преговори, договори и финти за промена на името и идентитетот да се стават ад акта. Време е да се прекине антимакедонската грчка инквизиција и да се осмислат и спроведат перспективни и успешни проекти за соработка со земји од умниот пријателски свет на световите. Господин Илјов, темата за Македонија, за државноста, за сите антагонизми, за се оно што денеска многу убаво го објаснивте, е тема за кој што треба многу емисии. Јас би се заблагодарил на денешното гостување и се надевам дека повторно ќе не бидете гостин во емисијата Македонски корени. Јас ви благодарам што ми дадовте можност, барем делумно, да ги искажам своите ставови во однос на писменоста, јазикот и културата на древните македонци, во однос на најстарото организирање на македонците на трите континенти, Европа, Азија и Африка, и нормално за дел од сегашните проблеми кои ги имаме ние со јужниот сосед во однос на
признавањето на нашето име, кое според доказниот материјал на дешифрираните текстови е со континуитет најмалку од 77.000 години. Така, ви благодарам уште еднаш. Драги слушатели, тоа беше емисијата Македонски корени. Наш денешен гостин беше угледниот архитект господинот Васи Илјов. Монтажа и техничка реализација господинот Анастази Симоновски Фиш. Воедно ги поздравуваме и слушателите на Радио Лав, каде што ова емисија се реемитува. Водител и уредник на денешната емисија Никола Бомбас. До слушање. Македонски корени. Поддржано од Македон Бетон. Господе, во 2000 години само ние македонците те повикавме и погледни како те пречекуваме, за македонската вистина се скаравме. Господе, испрати ни гласник, испрати го нашиот цар да ја каже вистината на нашите браќа и сестри и децава наши неопулени. Отвори ги очиве наши со љубов да ја видат вечната вистина за Македонија. Чистата вистина која во Светото писмо е напишана за нас, од која светот и неверниците се плашат. 2300 години чекам да се разбудите и вистината чиста и непроменлива да ја видите. Еве јас сега од Беласица поаѓам и вистината вечна ви ја носам, да видите кои сте, од каде сте и зошто македонци сте. Неопулени чеда мои, за вистината очи треба и затоа очи од Беласица ви носам. Очите на оние кои слепи патот си го најдоа, табелки и вие ќе прогледате и вистината ќе ја видите, затоа што не вреде незаспаниот живот да се проживее. Еве, јас сега во Македонија сум, лек на одродените и болните од антимакедонизам да им дадам, вистината вечна да им ја кажам, Светото писмо да го отворам и да ви кажам. Насон на свети апостол Павле му се јавив. И во Македонија го повикав, и тој најпрво кај нас македонците дојде. Само неверниците се плашат од толку мала земја, но оние што знаат се плашат од големата македонска вистина, што јас за вас ја чувам. Овде под земја, кај мене е копнежот за вистината вечна, и наскоро, многу побрзо отколку што можете и да си замислите, светлината вистината ќе ја види, и целиот свет на поклонение во Македонија ќе го донесе. Сега е времето македонско дојдено, да си простиме, да се прегрнеме, да се обединиме и да извикаме. Вечна е Македонија. Македонски корени. Македонски корени. Македонски корени.